Започна активностите за изградба на споменобележето кај местноста Свиланово, посветено на македонскиот револуционер и председател на Крушевската република Никола Карев. Центарот за развој на источниот плански регион го објави јавниот повик за прибирање понуди од заинтересираните компании за изведба на градежните работи. Според тендерската документација, трошоците за комплетна реализација на проектот за споменикот изнесуваат над 4 милиони и 800 илјади денари, што се добиени од Бирото за рамномерен регионален развој. Сепак, во јавниот повик е предвидено, доколку се јави разлика во вредноста во однос на утврдените средства, таа да биде исплатена од обезбедените пари во буџетот на Општина Кочани, за што одлука донесе Советот на седницата одржана во почетокот на февруари годинава. Со техничката спецификација се определени обврските на фирмата изведувач, односно целата локација од околу 1600 метри квадратни кај постојното спомен обележје во Свиланово треба да се расчисти и да се подготви за поставување на елементите на споменикот, како и придружните елементи. Изготвениот изведбен проект предвидува објектот да симболизира амфитеатар, а во негови рамки да се постават така наречени терастон гранитоидни плочи со црвена, жолта и сива боја на вкупна површина од 580 метри квадратни. Исто така ќе се вградат и 450 метри квадратни бехатон плочки за тротуарската површина, за паркинг просторот и за рампата за инвалидни лица. Како дополнителна урбана опрема, треба да се постават десетина самостојни клупи и места за седење на амфитеатралниот дел, а осветлувањето ќе биде со лед светилки, што ќе користат електрична енергија добиена од сончеви колектори. Пријавувањето на заинтересираните компании на јавниот повик за изградба на споменикот е до 26 мај. Изведувачот е должен да ги заврши работите во рок од 3 ефективни месеци, сметано од денот на воведувањето во работа, но не подоцна од 30 октомври оваа година.